Драги ученици, добар ден! Добре дојдовте на уште еден час по математика на Е-училница. Јас сум наставничката Ангелина и овие неколку минути, преку неколку игрички, ќе именуваме прав агол. За овој час ќе ви бидат потребни следниве материјали. Работна тетрадка по математика дел 3, тетрадката по предметот математика, приборот за пишување, односно вашето моливче и гумичка, еден празен лист, ножички и линјар. Сега, ве молам натиснете пауза на видеото и земете го кај вас потребниот материјал. Во текот на видеото, ќе имате потреба, односно задача, неколку пати да го паузирате видеото за да извршите барање. Од предходните часови, научивме дека четвртина свртување, било лево или десно, прави прав агол. Да се подсетиме. Овде имаме два часовника. Ако на овој часовник му направиме четвртина свртување десно, каде ќе се помести стрелката? Точно, на бројот 3. А каде е правиот агол, ајде да го покажеме. Овде, одлично. Ако на истиот часовник му направиме четвртина свртување на лево, каде ќе се помести стрелката? Така е, на бројот 9. А каде е правиот агол? Ајде да го покажеме. Овде, одлично. Сега, на овој часовник, да го направиме четвртина свртување десно. Каде ќе се помести стрелката? Одлично, на бројот 3. Ајде сега да го покажеме правиот агол. Овде е правиот агол. Така. И на истиот часовник да му направиме четвртина свртување на лево, каде ќе се помести стрелката? Така е, на бројот 9 и ни остана уште да го покажеме правиот агол, а тој се наоѓа овде. Одлично. Ученици, како што кажавме на почетокот, за нашиот час денес ќе именуваме прави агол. Па може би ќе ви потребен биде потребен прав агол за мерење. Како може да го изработиме? Најпрво ќе земеме еден бел лист и една округла чинија. Чинијата ќе ја прецртаме на листот. И добиениот круг ќе го исечеме. Така кругот ќе го свиткаме на половина и добивме симетрична фигура полукруг. Исечете по линијата, ама внимавајте да биде рамно. Ако ви е потребно, користите линијар. Добивме вакви два полукруга. Добиената половина, повторно свиткајте ја. И пак добивме симетрична фигура, сечена по линијата и добивме прав агол кој што се наоѓа овде. Одлично. А сега една игра. Да ја помогнеме на црвенката да стигне до нејзината баба. Како треба таа да се движи? Најпрво, одиме напред. Ако на оваа раскрсница свртиме, ќе стигнеме кај волкот. А тоа секако не го сакаме. Ајде да провериме на втората. Да свртиме под прав агол. Каде има прав агол? Овде, одлично. А како треба да свртиме? Лево или десно? Секако, црвенката треба да се сврти десно и продолжи напред. Стигнавме до крајот на улицата и ја гледаме бабичката. На која страна ни се наоѓа? На левата страна. Одлично. А каде има прав агол? Овде има прав агол. Значи, ќе свртиме под прав агол на лево. И одиме напред. Стигнавме кај баба. Да пресметаме. Колку пати свртевме десно? Еднаш, така е. А колку пати свртевме лево? Исто така еднаш. И колку пати свртевме под прав агол? Купно два пати. Така. А сега, ученици. Отворете ја работната тетрадка по математика, дел 3 на страна 32. Да пресметаме колку свртувања под прав агол треба да направи секое животно за да излезе. Натиснуваме пауза на видеото и го обележуваме патот на секое животно.
А потоа ќе броиме свртувања. Може да започнете со работа. Ајде сега да изброиме колку свртувања под прав агол направи секоја од животните. Започнуваме со зајачето. Зајачето најпрво треба да се движи лево. И сега, едно свртување. Два, три, четири. И за да излезе зајачето треба уште еднаш да се сврти под прав агол на лево. Пет. Значи зајачето направи пет свртувања. Продолжуваме со кокошката. Гледаме дека кокошката е свртена кон зидот. Значи за да тргне таа треба да се сврти најпрво. На која страна? Десно или лево? На лево, одлично. Еден. Два. Три. Четири. Пет. И за да излезе, шест. Значи, кокошката направи шест свртувања под прав агол. Одиме со мајмунчето. Напред. Едно свртување. Два. Три. Четири. Пет. Шест. Седум. За да излезе, мајмунчето се сврти седум пати. Така. И мачето најпрво се движи десно. Едно свртување. Два. Три. Мачето направи три свртувања. Одлично. Следна активност е да ја помогнеме на пчеличката да стигне до цветот. Ајде повторно да одговараме заедно. Најпрво пчеличката се движи напред. А сега како да се сврти пчеличката? Десно или лево? Десно секако. Па напред. Повторно свртување. Десно или лево? Точно така се свртува лево. Па напред. Свртуваме како? Свртуваме десно, напред. Десно или лево? Секако лево. Па напред. А сега пчеличке, сврти се десно, напред и за крај пчеличката како треба да се сврти. Одлично, сврти се десно и напред до цветчето. Браво ученици! За да стигне пчеличката до цветчето, направи 4 свртувања на десно и 2 свртувања на лево. А колку пати сврте под прав агол? Да изброиме. Еден, два, три. Пчеличката се сврти три пати од прав агол. Така е. Овој час ќе го завршиме со Иван и Марија. Иван сака да оди по маркет, а Марија треба да му дава насоки. Како би било тоа? Марија вели: Иван, сврти се на лево. Сега, оди две полици напред. Еден, два, и така Иван стигна до маркет. А сега, ученици, ваша задача е да изберете една од овие институции и според примерот на Марија да му дадете насока на Иван како да стигне до таму. И благодарам на вниманието, до гледање!